Екс-директорот на УБК Сашо Мјалков и официално е во бегство. Доцна попладнево, МВР веќе ја апдейтуваше потерницата, од национална ја преименува во меѓународна потерница. Веќе струјат различни информации и спекулации кои граничен премин го преку кој граничен премин Мјалков ја напуштил државата. Од попладнето во полициска станица на исказ се неговите најблиски, меѓу кои неговиот брат, неговиот син Јордан Мјалков. Дали сега по оваа реприза на она бегство од Никола Груевски во ноември 2018 година некој ќе понесе одговорност? Институциите кои се дел од целиот овој ланец се огласија и сите велат дека постапиле во дадениот момент правилно и исправно, но дали е тоа така, допрва ќе видиме. Со ова најавувам дел од темата на вечерашната 24 анализа. Најавувам директни вклучувања на адвокат, на колегата Кежаровски, но најпрво да ги најавам и моите соговорници вечерва. Јован Деспотовски, директор на Дирекција за слободни економски развојни зони. Добро вечер. Добро вечер. И Љупчо Пренџов, пратеник од пратеничката група на ВМРО-ДПМН, инаку пратеник од Гром. Добро вечер за вас. Добро вечер и благодарам на поканата. Денешната ситуација и веста само покажува колку е непредвидливост да ги планираме овие дебатни емисии, бидејќи договаравме една здрава економска дебата. Еве најавувам вклучување и на Марија Синадиновска од угостителите кои блокираа, протестираа и попладнево, но се надвам ке имаме доволен простор. Пред се ви благодарам за разбирањето, бидејќи мораме да остапиме малку време и за веста на денот. Кога ќе го завршам овој блок, ќе побарам еден став и од вас секако. Вие сте дел од власта, вие сте дел од опозицијата, што сака да стане власт. Најпрво одиме пред полициската станица Пролет во центарот на Скопје. Таму е мојот колега Гаврил Сирачевски. Гаврил, денес имаме еден долг напорен ден. Направи замена со колешката Беловска. Ти си веќе позициониран таму. Велам таму, бидејќи таму се зимаат искази од блиските, од семејството на Сашо Мјалков. Имаме ли некои нови последни информации? Така е, Ане. Повеќе од 24 часа нема одговор каде е Сашо Мјалков. Во потрагата на оваа информација, кој што секој која интересира јавноста и нас медиумите, она кој што денеска го добивме само како информации, кој што идеше во текот на сите информативни изданија на вестите, е она институционално префрлање на топката на институциите за тоа која институција и каде потврдила, но и сите они информативни разговори кои што се водат овдека во полициската станица Пролет. Она кој што е познато е дека денес во текот на денот, овдека во полициската станица, беше Владко Мјалков. Меѓутоа, не беше расположен да даде изјава за медиумите. Исто така, според неофицијалните информации, овдека се и членови на обезбедувањето, но се очекува да бидат повикани и неговата сопруга и синот. Но исто така, неофицијалните информации говорат дека не се исклучува можноста овие информативни разговори со полициските службеници да се водат и во други полициски единици. Како што спомна и ти, вредно е да се подсети дека пред едно 20 минути, односно пред пола час, практично и на официјалниот сајт на Министерството за внатрешни работи, националната потерница веќе беше заменета со меѓународна. Како што кажа екипата на телевизија 24, веќе е стационирана овдека пред полициската станица Пролет и секако со сите нови изјави, доколку ги има, ќе побарам и повторно вклучување дали во текот на следните информативни изданија или пак на анализата на телевизија 24. Студио. Да, Гаврил, те замолувам да побараш вклучување доколку имаш нови информации, се разбира, бидејќи следни во еден час овде сме во студиото. Веднаш преку режијата одиме со поврзување на Звонко Давидовиќ, адвокат. Добро вечер. Добро вечер. Ќе бидам директна, бидејќи имаме гости во студиото, планирана и друга тема. Давидович, јас водам економија и политика и сето тоа, ама еве внимателно ги прочитав сите информации од надлежните институции. Обвинителство, кривичен суд, кривичен совет, МВР. Ова вака, ако го читам, сите постапиле во вистинско време, на вистински начин, за човек кој чека пресуда, првостепена пресуда, за 3 до 4 дена. Каде зате и системот? Вака, не е прв пат институциите да ја префрлаат топката еден на друг.
Треба да се знаат ингеренциите на длъжностите на органите кои функционират. Во овој случај, Министерството за внатрешни работи е орган кој ги гарантира основните човекови права и слободи. Зошто ви го кажувам ова? Затоа што се додека нема правосилна судска пресуда или судско решение или обвинителска наредба за нечиво приведување, Министерството за внатрешни работи не може никого да приведе, ниту да му ги ограничи основните права и слободи. Особено не слободата. Во овој случај, кога во петокот имавме завршни зборови за предметот во кој беа обвинети, а обвинителството не побара притвор или други мерки за обезбедување, куќен притвор или други мерки за обезбедување на обвинетите, а дури во недела го бара тоа, очигледно е кој потврдил во конкретниот случај. Ова само ни покажува дека реформите на обвинителството и судството се исклучително потребни, но не онакви шминкерски, како што се прават во овој период, каде што се зборува за застареност и сето друго, туку треба на вистина коренити реформи, каде што ќе се утврди поединачната одговорност, начинот на работење и ќе се евалуира работата на секој обвинител и судија. Давидовиќ, ќе инсистира малку во овој дел. Велите МВР постапило, но МВР во своето сопштение образложение вели првите оперативни сознанија кои ги имале за можното бегство на Мјалков ги сопштили и ги пренеле на судот во саботата навечер. Јас велам вака, дали не беше предвидливо, бидејќи зборуваме за прва пресуда што требаше да добија Мјалков сега во петок, мислам дека е изрекувањето. Значи, дали не беше предвидливо дека може би е потребен некој изголемен надзор, некој изголемен оперативен план во однос на оваа личност која што и веќе во моментов има одредени мерки на обезбедување. Сакам да почнам од МВР, потоа да завршиме со одговорноста кај обвинителите кои тоа сето го процесуираат во саботата. Дури во 15 часот попладне се издава таа наредба за спроведување на домашен притвор. Ја морам да ве поправам, затоа што МВР сигурно не се обратило до судот. МВР може да се обратило до обвинителството, така и редот на нешто. Во обвинителството мислам, да. Така е, но обвинителството е орган кој бара и е должен за својата постапка која води да ги обезбеди потребните решенија, потребните наредби од судот за определено лице да има засилен надзор, да биде приведено, да биде притворено или на друг начин обезбедено. Ако обвинителството, повторно ви кажу, ако обвинителството во петокот даваше завршни зборови и не побара никакви мерки во врска со ова лице, само покажува односот на обвинителството кон овој предмет, имајќи во предвид дека за многу други помалку битни, но потешки може би предмети, имавме барање на обвинителството за изрекување на мерка ефективен притвор до правосилноста на одлуката. Овој пат тоа не го побара и не еме прв пат да го стора тоа. Така да јас ја лоцирам одговорноста кај нив, затоа што ако мене во делокругот на работењето ми е предмет определен во кој во петокот давам завршни зборови, а дури во недела од судот барам мерка за обезбедување на обвинетиот, работата е јасна. И на крајот само ве молам кратко, некоја секунда. Исто во ова го теоретизиравме и по бегството на Груевски. Недела две си разговаравме вака сите експертски дека треба некој да понесе одговорност. Одговорност нема, па Груевски после два дена не поздрави од Будимпешта. Кога велиме да понесе одговорност, на каков тип на одговорност алудирате и зборувате? За каков тип на одговорност? Апсолутна одговорност во секој поглед и за своето работење, а ако се докажат и други работи, зошто не е баран притворот и други причини, некој влијал за таквата работа, дури и гревична одговорност. Во секој случај, овде одговорност за своето работење. Затоа што ние зборувавме не само за Никола Груевски, ние зборувавме и за Никола Бошковски, за Горан Груевски. И за да не ги набројам многу други. Каде што никој не ја понесе одговорноста, а во определени случаи, не секам сега да именувам, но јавноста ќе се сети дека во определени случаи однесувањето на обвинителите беше покриено од јавниот обвинител на Република Македонија, иако не беше законито и најмалку професионално. Комплексна оваа тема, јас ја најав само како дел од вечерашната анализа. Ви благодарам што прифативте во оваа прва фаза
да се вклучите во нашата емисија Давидович. Ви благодарам за вклучувањето. Режијата ја замолвам веќе да се поврземе, ако може, со мојот колега Томислав Кижаровски, кој одлежа, помина скоро 2 години во притвор. За случај, тогаш имавме и протести, сакавме да докажеме и да покажеме дека се работи за политички атак. Како што веќе соопштивме во текот на емисијата, во полициската станица Пролет се наоѓа наша екипа, таму се врши разговор со блиски од семејството на Мијалков, доколку го имаме колегата Кежаровски на линија. Од режија ве молам. Да, предпоставувам се обидуваат колегите да стапат во контакт, бидејќи работиме преку платформата Zoom. Еве, во овој момент да го искористам вашето присуство, реков ке ве прашам за коментар. Ајде, Деспотовски, прво со вас. Па не е добро. Не е добро затоа што ова политичка гарнитура која што јас ја представувам денеска, а не едноставно се представува денеска, дојде на, мислам, доби доверба од граѓаните за да донесе правда. Че правдата е донесена, очигледно е бавно. Втор пат, трет пат, веројатно е господинот Давидович спомена, се случува малтени старавата. И ја не би се согласил дека во вашата најава, тоа го споменавте, политика и економија, меѓутоа за жал овој случај политиката ни влијае на економијата. Ние сакаме денеска да дискутираме на тема економија, сакаме да зборуваме за инвестиции, сакаме да зборуваме за работни места, плати, нема проблем, све ќе зборуваме. Меѓутоа знаете како дискусијата денеска и дискусијата во наредните денови, тоа веројатно и недели, би кажа. Ќе се фокусирам многу на политика. Меѓутоа, тоа што ние си дискутираме внатре, влијае врз одлуките на домашните бизнисмени. А после тоа влијае на одлуките на странските бизнисмени. Ова не е оправдување никакво. Сакам да кажам дека премногу долго време во оваа држава дискутираме политика. Меѓутоа, овој пат, за жал, дискутираме политика не од причина затоа што сакаме да дискутираме, него затоа што се случува тема која што реално не боли. И мене како граѓанин не зборам како политичар. Може да биде атомска бомба за правен систем. Не зборам како политичар, не зборам како човек. Јас денеска излегувајќи од дома на емисија, кога ме праша мојот син кој што има 13 години, кој што разбира, значи. Затоа зашто ќе дискутирате денеска, велам за мојата работа, он рече па како твојата работа има врска со ова? Што се случува денеска? Значи дето 13 години, за жал, оваа држава знае што се случува денеска. Јас се согласувам со господинот Давидович, мислам дека тоа денеска беше стафи на премиер, а беше стафи на председател. Че одговорност мора да има. Че еднаш мораме да ставиме цртки да кажеме да, знаете како кој работи и греши, меѓутоа не смееме да дозволиме одредени грешки не се случуваат во неколку наврати. И да, се согласувам, треба се провери дали било пропуст, за кој што има еден тип на одговорност, или дали било свесна грешка за која што има друг тип на одговорност, ама знаете како, ако сакаме да зборуваме за владеење на правото и да ги убедиме сите оние од кои што впрочем и зависиме, тоа се и домашните компании, меѓутоа и странските компании кои што сакаме нели ги донесеме и да вложат во оваа држава, мора да им кажеме дека оваа држава има ред. А редот меѓу другото подразбира дека вакви работи еве се случиле, не може да го вратиме саатот, за жал 48 саата назад па да се поправиме, меѓутоа мора да кажеме дека од сега натаму ова не смее понатаму да се случи. 2 години помина од бегството на Груевски, мислам така 2018 ноември. Разочарувањето е дури веќе и сатирично, би рекла, ова не е тажно, повеќе и сатирично смешно, бидејќи буквално се случува реприза на таа состојба што ја имавме со Груевски, а при тоа, еве, велите, треба да покажеме. 2 години ние требаше, предпоставувам, да покажеме нешто и за случајот со бегството на Груевски, дека функционира системот, дека некој во оваа држава, без разлика каде ќе се луцира таа одговорност, треба да ја понесе. Пренджо. Добро, јас со треба да ја понесе, ќе ја понесе, знаеме дека тоа не се случува во Македонија. Имаот соговорник кога веде дека треба да кажеме од денеска дека треба да има ред, извинете, ама денеска е веќе многу касно на било кого да му кажеме дека во овој систем ние би направиле било каков ред во иднина, бидејќи едноставно немате простор каде повеќе се подобрувате. По поглед на тоа што денеска јас го очекував е барем до планне да има 2-3 оставки, а потоа до овие вечерни часови кога веќе изминуваат 24 часови од
вчерашниот настан, јас очекував да имам оставки од клучните луѓе во државата, тука предсем мислам на премиерот, мислам за ватрешни работи и така натаму. Она која што денеска го слушнав од премиерот, тој кажа дека исто како и остатокот од народот, и тој бил разочаран. Сакам да искористам ова прилика и да му порачам дека, доколку тој како прв човек во државата, оној кој што се представуваше ќе донесе ред, право и правда во ова наше општество, после 4 години е разочаран, исто како и неговиот народ, односно како нашиот народ, тогаш да остави премиерската столица, да си поднесе оставка, да отиде кај народот, а на негово место ќе дојде некој кој што е поспособен и кој што на место да има емпатија на разочарување кон народот, ќе има идеи, елан и морал пред се да води оваа држава, бидејќи ова кое што се случува денес не е прв пат, веќе е стоти пат. Едноставно имам чувство дека пред се на младите луѓе кои што живеат во Република Македонија, потоа на домашните и странските инвеститори, ми ја вреѓам интелигенцијата, секојдневно не зборуваат сите меѓународни и домашни експерти, невладени организации дека имаме премногу корупција во општеството, дека нема право и правда, дека немаме реформирано судство, ние едноставно се залажеме меѓу себе преку партиски мегафони, преку така наречени експерти дека блескаме, дека сме на прав пат, и јас не знам што уште повеќе треба да ни се случи за ние да имаме еден радикален чекор во ова наше општество. Сакам во видел да го вклучам колегата Томислав Кежаровски, имам информација од режијата дека веќе го имаме на линија. Кежаровски, добро вечер. Добро вечер и благодарам за поканата да учествувам во емисијата. Благодарам што прифативте. Кратко ве молам, Кежаровски, јас најавив случајот ваш е познат на јавноста. Ја апсолвиравте, ја следевте судството и судската практика долго време и како новинар колега. Како е можно повторно да имаме реприза на она што ни се случи во ноември? Го потенцирам Груевски, бидејќи тоа е истакната личност, нели? Премиер поранешен на оваа држава. Јас ви кажам, четврта година во Германија веќе многу работи видов како функционира нормална држава. За жал, кај нас се сведува на паушални действија. Сакам да споменам предно кога слушнам господинот Ренджов, ми се чини. Пренджов. Да, се извинувам. Да, кога спомена на што се должи сето ова, се бегството. Па сакам да во контекст на тоа, јас малку само го слушнам. Во контекст на неговата изјава сакам да споменам дека бегството е сликовит пример за недоприливост обезбеден со заробување на државата. Значи, во случајот јас проблемот го лоцирам, барем од она што имав прилика да го слушнам и да го проследам преку медиумите во Македонија, го лоцирав во обвинителството и во судот. Ова де факто го потврдува мојот став, кажан од секогаш уште со мојот случај, дека ние во суштина имаме проблем со судот и со обвинителството, и дека доколку го решиме, тој горлив проблем, кај нас ќе се решат работите во државата, барем 50% имаме пофункционална држава отколку сега. Вака како што е, апсолутно не можеме да разговараме. Имаме селективна правда. Овој пример покажа селективна правда. Знаете зошто? Зато што, посебно во мојот случај, да ви потенцирам еден пример. Три пати поднесовме барање во една ситуација додека бе во куќен притвор, а воопшто притворот ми беше определен само заради тоа што сум сменил повеќе телефонски броеви. Замислете, никаде во светот не постои, во ниту еден учебник по право не постои такво мотив за определување на притвор по тој основ. Меѓутоа, да го тргнеме тоа настрана, во делот на куќниот притвор побаравме да одам на стоматолог. Не ми беше дозволено да одам на стоматолог. За среќа, колегите ангажираа стоматолог, дојде дома и среде соба,
врзан за обичен стол, ми вадеа зави. Сега, нели е ова селективна правда? Господинот, или како да го наречеме, веќе обвинетиот во случајот Таргет Тврдина, слободно шеташе по државата. Нему беше определен притвор, иако станува збор за едно од најтешките видови на кривиче дело. Така, Кежаровски, ви благодарам. Јас морам малку и да го истрчам овој дел од емисијата. Допрва ќе го работим и преку анализи и преку дебати, бидејќи имам соговорници мој во студиото. Ти благодарам уште еднашка, само и ве заедно да констатираме дека практично Сашо Мијалков првата пресуда ја чекам, мислам дека сега во петок, за предметот Таргет Тврдина, кој што практично беше суштински, поради кој се формираше специјалното јавно обвинителство и од каде што тргна целата таа работа. Значи, само да завршам. Неспорно е дека господинот Мијалков ја чека пресудата, но спорно е каде ја чека. Така е. Ајде и сега да констатираме дека се надеваме дека истрагата овој пат ќе не одведе до нешто. Кежаровски, ви благодарам за ова вклучување. И сега, како нормално да преминеме од една ваква состојба на економска тема, но вака би рекла, убаво констатиравме на почетокот, токму ваквите дебакл случаи се вистинска саботажа, диверзија за нешто што може би искрено се работи на терен за да постигнеме и испорачаме некои економски резултати, особено што сега сме, пак ќе речам, во пик на таа пандемија, се уште се бориме за живот, за преживување. Деспотовски, ве молам ако имате некоја информација на располагање, веќе го преземавте ТИРС, Дирекцијата за технолошко развојни зони. Каква е состојбата со странските инвеститори во зоните? Значи, колку замина, колку ги раскинаа договорите, бидејќи имавме информација дека раскинали и договори за градежно земјиште и така натаму. Што е последната и каква е последната состојба? Направивме, имаме во последниве 45 дена два нови договори кои што ги подпишавме, некаде околу 15-16 милиони евре дефинирани како инвестиции кои што веќе се работат, патам кажано, значи не е нешто што почнува сега, туку што туку ги да кажеме само направивме еден пресек и дефиниравме одредена временска рамка, така што две нови инвестиции од 15 милиони евра. Еве ќе најавам за емисијата ваша ексклузивно дека во првата половина од месец март затвораме еден голем проект, затвораме позитивна смисла американска инвестиција 15 милиони долари кои што треба да донесат на годишно ниво зголемување на извозот од бар 100 милиони долари. Детали малку? До тука би стигнал, сепак ќе оставиме, значи ги очекуваме во втората недела од март посета на високо ниво од Соединетите Американски држави, од Питсбург компанијата и веднаш ќе објавиме детали во јавноста. Меѓутоа 15 милиони долари е само вредноста на инвестицијата, меѓутоа повторно кажам, нето ефектот врз извозот ќе биде некаде околу минимум 100 милиони на годишно ниво, така што имаме релативно голема додадена вредност. Се вклопува во новиот профил на инвеститорот кој што го дефиниравме пред неколку месеци. Сакаме да видиме инвеститори кои што ќе донесат квалитет. Квалитетот подразбира многу поголема соработка со домашната економија, ќе достанат пари во економијата, да вработат луѓе за кои што ќе даваат плати. Ако објавивме еден податок некаде пред крајот на минатата година дека платите во зоните се пониски во однос на просечните плати во државата, имавме реакција во јавноста. Нормално, сите оние што се засегнати, тоа се нашите сограѓани, особено делот на јавноста кој што е ангажиран како работна сила во зоните, зборуваме за некаде 15.000 луѓе скоро. Нормално реакциите беа позитивни, во смисла дека конечно некој го отворил тоа како прашање. Иако не беше поимливо, да кажем, имаше доста реакции во смисла, па никој не очекува дека странците даваат помали плати. Да, констатиравме, тоа не е критика за никого, повторно кажам. Само констатираме состојба. Она што сега веќе го работиме, бидејќи веќе преговараме проширување на инвестициите со дел од постојните инвеститори, значи веќе се најавени нови инвестиции во тој сегмент, значи веќе разговараме за конкретни мерки со кои што ќе се помогне растот на платите кои што треба да се случи да биде поинтензивен. Тоа значи дека повторно кажам, се фокусираме на квалитетни инвеститори, значи не на било какви инвеститори, не трчаме за камери, не трчаме за сликање. Значи не е важно само да се отвори да се каже бројка. Јас повторно кажам за 14.000 наши сограѓани кои што работат во зоните, бројката не значи ништо затоа што на крајот на денот си одат со плата која што можеби не е секогаш доволна за да го истуркаат месец.
Значи фокусот веќе е на тоа платите да бидат повисоки. Работиме на бројките за 2020 година. Сакам и тие податоци ги погледнеме, како што кажа, веќе имаме неколку мерки со кои што сакаме да поттикнеме таков раст. Само да довршам во делот на трендовите, значи веќе имаме најавен инвестициски проекти. Некаде помеѓу 50 и 60 милиони нови пари кои што треба да влезат од државата. Тоа се дел од инвеститорите кои што се веќе присутни. Веќе објавивме податок за јануари. Извозот во јануари месец од зоните е 34% повисок од извозот во јануари месец 2020 година. Исто така објавивме податок дека вкупниот број на вработени во зоните во 2020 година е за 1%, нешто помалку од 1%, меѓутоа сепак поголем во однос на бројот на вработените во 2019 година. Објавивме исто така и податок дека се уште имаме 7.500 работни места кои што постојните инвеститори по договорите што се подпишани треба да ги пополнат. Значи имаме уште огромен потенцијал кој што сега го искористуваме, односно работиме да се искористи од инвеститорите кои се веќе тука. Дополнително, новата инвестиција што ја споменав, повторно кажав деталите до тука биодел, бидејќи сепак се уште не се завршени разговорите, нови 15 милиони долари, нето ефект врз извозот 100 милиони евра. Пренџо, вака бројките не звучат лошо, по што можам да го изведам како заклучок дека оваа ковид економска криза премногу не ги засегна. Не ги засега, меѓутоа, зборуваме од аспект на работните места, сакам да речам, од аспекта не на активноста, зачувани се генерално таму работните места. Да се вратиме во реалноста. Ајде. Не, ова е реално поприлично многу. Да, сега ќе видиме реалноста. Јас најпрво би сакал да појаснам во врска со најавата на емисијата денешна, бидејќи многу пријатели ми се јавија кои што се засегнати на овој начин во врска со петиот пакет на мерки, бидејќи така беше најавено во рамките на емисијата. Да, секако, планирано ми е следно. Да, точно. Така. И, не, сакам на старт да се разбереме, да знае јавноста дека тоа што се случува во правосудството, тоа што се случува во другите сектори, се случува и во економијата, бидејќи секој веќе знае дека петиот сет на мерки само што не почнал да функционира, дури се ми се ува луѓе да ме прашуваат кога почнува да функционира петиот пакет на мерки. Сакам да известам и вас и јавноста дека до денес, до 15.30 часот, во Собранието на Република Македонија нема пратено ништо од петиот пакет мерки. Ни П од петиот пакет мерки не е пристигнено во Собранието. Денеска во Собранието се е разговарано само дека оваа недела нема да има пленарна седница. Значи, петиот пакет мерки, како сме тргнале вака, уште повеќе од месец дена нема да биде било што во јавноста од него, бидејќи, како што ви кажав, до веќе 22 до 1 март сигурно нема да има седница, потоа треба да има усвојување на дневен ред и прво читање, па комисиска расправа една, па втора, па амандманска, така што мислам дека граѓаните треба, тоа е многу важно да го знаат, бидејќи многу луѓе ми се јавија дека ќе разговараме кога ќе почнат петите пакет мерки, реалноста е дека тие нема да почнат и дека реалноста воопшто не е таква како што се прикажува од страна на власта во ниту еден сегмент. Второ, не сакам да ги коментирам странските инвеститори, сепак тој е директор таму и си ја работи и работи на начин како што мисли дека треба, тоа го ценат граѓаните, а бројките вика дека таму сме два напред, три назад, односно имаме два подпишано нови договори за странски инвеститори, а три имаат отидено. Значи, две фирми носиме, три си одат од Република Македонија, тоа е сублиматот, тоа ќе биде вака, ќе биде така, јас едноставно после 4 години искуство со оваа вода немам доверба. Она која што е многу сакам да го кажам, да го истакнаме тоа дека разговаравме дека странците дека се релативизираат работите бидејќи во странските инвестиции биле помали платите или знам што било. Јас само ќе потсетам дека во моментите кога се носеа тие странски кога беа реални, кога се градеа тие фабрики, главни критичари на тие плати кои што тогаш ги земаа беа токму Социјал демократскиот сојуз, а денес гледаме едно релативизирање дека за 1% била зголемена плата или била намалена платата. Во Република Македонија се живее тешко. Јавноста треба да знае дека ние имаме 57.039 нови неработени. Затоа реков да се вратиме во реалноста, бидејќи таму сепак вие сте вкупно околу 16.000 луѓе работат во зоните, ама од друга страна реалноста е дека 57.039 вработени имаме помалку со овие мерки, прв, втор, трет, пет пакет на мерки и имаме 6.214 фирми помалку оваа година и имаме некаде околу 140.000 граѓани кои што имаат намалени плати. Значи ако зема од 35.000 зема 29, ако зема од 25 зема 19.000 плата и за тие
граѓани кои се многу в семејства, кои што има веќе планирани кредити, никој не се надеваше на оваа ситуација, никој ништо не им помага и оние едноставно очекуваат граѓаните тоа да го зборуваме ние, а не да ги им кажуваме дека сочувствуваме со нив и дека сме разочарани за било што, бидејќи сметам дека и мене како пратеник во рамки на собранието на Република Македонија и господинот Деспотовски не плаќа овој наш македонски народ за да му дадеме излез од тоа што му се случува во моментот, да, на секое поле, секој во својот домен каде што ќе обратиме внимание на питиот пакет мерки. Ова морав да го кажам во врска со питиот пакет мерки, бидејќи навистина сите очекуваат дека тоа утре треба да почне и што ќе го разговараме, не е проблем. Но сакам да прашам и како опозиција што планирате да интервенирате амандмански, бидејќи ние сме сведоци на... Целосно, ако ми дозволите, ќе дадам осврт на петиот пакет на мерки, иако формално правно како пратеник во рамки на собранието го немам видено. Но јас се потрудив, го извадив, добро, генерализирав, мерките се, да, и може да разговараме. Да. Деспотовски, сакате во видео ништо да прокоментирате? А јас не мислам дека не би влегало политичка дискусија, затоа што не сметам дека работните места се предмет на политика и не треба да бидат. Инаку да, ако сме ги критикувале работните места во зоните како опозиција, веројатно со право сме ги критикувале затоа што платата е ниска. И не гледам што има проблем со тоа. Да, јас се не го критикувам, а треба да го критикувам, веројатно меѓу тебе, заради коректност, можеби затоа што политиката пред 10 години била насочена кон тоа што е можно повеќе луѓе да добијат работа, сега политиката треба да биде насочена кон тоа како тие луѓе живеат подобро. И не гледам тука што е спорно. Инаку не мислам дека е неуспех ако сме успеле да задржиме 15.000 работни места. Напротив, мислам дека треба, не реков дека вие треба да ни аплодирате за тоа, орден да ми дадете на мене, меѓутоа мислам дека 15.000 работни места и дополнителни 7.500 за кои што сега настојуваме да ги пополниме, во голема мера ќе помогнат. Тие 50.000 за кои што зборувате дека се последица на кризата, да се 57.039 дојдоа сега. Само во јануари, само во јануари 2021 имате нови. Имаме 3.000, не, вие имате, вие контролирате државата, вие ги редувате пакетите, вие не прифаќате ни еден мандат на опозицијата. Значи имате 3.331 ново невработен само во јануар месец. Говорете, меѓутоа и на почетокот на емисијата споменавте за нашиот, веројатно за нашиот мислевте, сега ние имаме повторно, бидејќи наше проблемот за тоа како луѓето да живеат подобро. Не е спорно, јас не бегам од тоа. Република Македонија, извинете, сите министерства, сите општини, сите агенции, сите тирзови, се во Република Македонија, сте градоначалници, вие ги контролирате и не може, и вие сте, не можеме да бидеме ние со вас заедно. Дека сте вие... Значи, вие одговарате за животот на граѓаните како на локално, така и на централно ниво. И за тоа вие се разбира власта вие. Обшто. Само споменав една важна работа, важен детаљ, а тоа е дека нема ваш и наш народ. Има наш народ заеднички, кој што вие го има проблем. Не го управува никој. Не, тоа може ли народот некој го управувал некогаш? Не, сега не го управува. Сега се управува. Ние ги управуваме процесите, а целта е на овој народ како да му биде подобро. И ако сакате да дискутираме за политика повторно, да, јас кажав на почетокот дека навистина ми е жал и навистина не сметам дека вакви работи кои што се случија денес и кои што се актуелни придонесуваат за деловната клима. Ма знаете уште една работа која што не придонесува за деловната клима, а тоа е постојаното креирање на политичка тензија. Да, ќе поразговараме, ве молам, ми реагира режијата, морам минута две реклами да побарам овде. Малку пауза да направиме и продолжуваме. Продолжуваме со вториот дел од емисијата. Пренџов, ајде петиот пакет, рековте ни се уште стасан со деталите во собрание, но ги знаеме контурите, ги знаеме информациите, ги знаеме фискалните ефекти од сето тоа. Колку амандмани спрема опозицијата? Прво треба да знаеме дека за да ги анализираме петиот пакет на мерки, јавноста треба да знае дека претходните 4 пакети мерки беа релативно неуспешни. Знаете како е, кога имате вие буџет, буџетот има приливна страна и одливна страна. И тука сите игри се внатре. Даноци, покачување, зголемување, помош и така натаму, но има еден многу битен фактор, а тоа е факторот време. Односно, во кое време, кој чекор ќе го направите, така и кај нас владата, првиот чекор го направи многу касно, го направи во месец април, почнаа да платите следниот месец, ни кажа зајав дека тогаш во март немало проблеми, немало ништо, потоа таа грешка согласно нивната света не си ја призна и едноставно каскаме со мерките. Заклучокот кој што го гледавме на хартија во собрание од првите 4 пакети беше дека одветените на телевизија 1.150.000.000 да имаме реализација од 350 милиони реална поддршка, тоа го кажа вице-премиерот заложен за координација на економските ресори господин Битиќ. Значи, јама се треба да знае дека владата на Република Македонија е влада која што е трета во Европа, која што намногу се грижела за незиниот бизнес сектор. Понатаму, овој
пакет на неки кој што е петиот, имаме реална проекција од 90 милиони евра, а не колку што покажуваат. Понатаму има други небулозни работи од типот на исплата на плати, ако минимум се 30%, значи јас питам дека треба да биде 15%. Ако помалку повеќе од 15% имате загуби во текот на изградите месеци, тогаш треба да добиете оние 14.000 денари 500 евра. Прагот значи за државна помош. Потоа имаме одложување на плаќање на данокот од заличен доход, што навистина како мерка воопшто не е популарна и реално не е мерка која што навистина помага. Понатаму имаме една мерка за поддршка на хотели надвор од туристичките зони, односно тоа се оние хотели и комплекси кои што немаат искористено од оние ваучери кои што ги дереше владата, тука ќе предлагаме да тоа се прошири на ресторани и други угостителски објекти, бидејќи не можеме да ги делиме како што тие на базина ги правеле претпоставувам, иако се уште ги немаат дадено. Потоа мерките 13, 15, 16 и 17 немаат никаква методологија, никаква анализа нема направена за нив, а особено мерките 15 и 16 тоа се веќе донесени мерки и воопшто не се успешни од врхниот пакет на мерки, односно третиот и четвртиот пакет на мерки. Потому, забелешка моја е тоа дека мерката од 5 милиони евра од Македонска банка, тоа го има така ставено, мислам дека наистина е смешно и понижувачки да вие за гратните шеми дадете само 5 милиона евра, ние сме сепак држава и 5 милиона евра наистина е премала сума за такво нешто. И она кое што е вака како прво видување на мерките, бидејќи првпат разговарам за нив, се уште се стигнати, мислам дека ова се мерки за санација на штети. И препоставаме господин Деспадовски ќе се согласи тука, ова се мерки за санација на штети. И тоа ние санираме делумно штетите, како што кажав. Се фалиме со 1.150.000.000, а даваме 350.000.000. Сега вика ќе даваме 150 до 160 милиона евра со петиот пакет на мерки, реално остави гарантирам дека не е повеќе од 90 милиони евра, доколку аналитички и главински заглавите во она кое што тие го предлагаат. Јас мислам дека ова не е нормално, бидејќи ова некоја санација неуспешна. Ние не можеме да замижиме префактот дека угостители, туристи, текстилци, дилери на автомобили не живеат убаво. Значи, колку вие да им викаат дека живеат убаво, ја знаат дека не живеат убаво. Кога јас би бил премиер во оваа држава и би одлучувал, ние требаше да имаме еден заеднички консензус за пакет на мерки. Прв пакет на мерки да биде некаде околу 1,5 милиарда за санација на штетите од COVID-19 и да имаме втор пакет на мерки кој што ќе значи зголемување на компетитивноста на фирмите во следниот период кој што следи, кој што ќе биде немилосрден на европските пазари. Ние вториот дел за поддршка на фирмите за развој и се надпреваруваат на европскиот пазар во овој буџет 2020 година го немаме. 2021, се извинувам. Го немаме. Од 2020 година цртата од 1.150 само 350 милиони и кога ќе видите вие имате држави типот на Косово ми се чини кој што повеќе се грижи државата за бизнисот него ли Македонија кој што е 30 години држава и тоа е вистината во Македонија. Внимателно го слушав, ми се допаѓа кога имаме конструктивни предлози. Нормално имам забелешки неколку. Прво не се согласувам, вака мора да бидам многу внимателен со милиарди. Тоа мислам, ако сакаме да бидеме домаќини, си го направиме месапот како што треба, ја би сакал 5 да им дадаме милиарди на сите. И јас согласувам, не мислам дека не се сеќам дека премиерот некаде сум го сретнал да каже дека мисли дека луѓето се задоволни со живеењето во моментот ради пандемијата. Нема таква држава во свет. Ниту има таква држава која што ги санирала комплет штетите од тоа што се случи. Нема едноставно. Ниту се едно, не е тоа изговор зашто не седнеме да дискутираме на оваа тема, зашто да не дискутираме за петиот пакет на мерки, 11% од БДП не е патем речено поддршката и не сме третиот. Позади, меѓутоа не е битно. 3,5% е релевантно. Видете, господине Деспотовски, не, да се разбереме. Стварно е релевантно. Најодговорен во владата за овие работи е вицепремиерот задолжен за координација на економските ресори. Бројката која што ја комуницирам е од страна на господин Фатмир Битиги, ќе ви ја пуштам ок сакате после да ја видите. Не го спораме, стоја. Јас реков пакетот тежи 1.200 милиарди. 1.300 според ова што го кажавме со се ново. Формално. У фаза на реализација се. Во однос на извозот не се согласувам, бидејќи еве тука и директно сум повикан за да зборувам. Значи преку Разбојна банка имате гарантна шема кој што се уведе токму во петиот пакет на мерки. Не се 5 милиона, 15 се, тоа што ради принципот на поттикнување и раст во рамки на банката, значи се стигнува до некаде 70 милиони пласман што треба да има. Втората работа. Значи, без никаков пакет дополнителен, без никакви финансиски средства дополнителни, во рамки на дирекцијата стартуваме со кампања да ги поттикнеме домашните компании да вложуваат во зоните и притоа да добијат поддршка од 50% од инвестицијата. И тоа го најавивме
може би не сме биле доволно агресивни во комуникацијата, дозволете ми, но сепак, меѓутоа, еве сега ќе го кажам пред вас. Значи, не е предвидено тука, има еден куп на работи што се случуваат, не мора ги комуницираме формално да се пофалиме само. Важно е кои се ефектите. Еве кажам, домашните компании може да вложуваат, добиваат до 50% државна поддршка за таа инвестиција. Му дозволите? Не, ве конкретно зборуваме. Ако зборуваме за многу конкретни мерки. Да, зборуваме. За ова што споменавте, во однос на... конкретно препоставувам. Не, апсолутно за тоа реков, тоа е овој сегмент е апсолутно за поздравување бидејќи зборуваме конкретни работи и дискутираме. И сега може да спориме дали треба платите на место падот да биде 30, да биде 15, ајде само да пресметаме, пак кажу. Домаќинска работа треба да прави. Многу е лесно да се наддаваме политички кога ниту мене, ниту вас директно не чини тоа ништо, не чини индиректно, ама и уште 2 милиона луѓе ги чини тоа. Бидејќи сме избрани на некој начин одредените ги представуваме, мора да бидеме одговорни. И затоа реков, многу полека со милиарди. Значи, можеме да дискутираме, меѓутоа ајде удри месар, да видиме што значи тоа. Ги имаме ли тие пари? Да. Треба се задолжиме, да. Колку ќе не кошта тоа задолжување? Okay. Ниједна пара не е без пари. Инаку знам ја, на почеток имаше најави до позицијата, Па дајте да им даеме 500 милиона, дајте да им даеме милиарда. Држава со, како и сите други, со ограничен фискален капацитет. Се споредуваме, знаете како, третата од позади. Извинете, кои се пред нас? Може да секад имате, значи се потруди да отворам да прочитам во регионот, само да видам какви се типот на мерки што ги има. Не видов искрено да видам, не е дека сега дека сум од Македонија па навивам дека сме ние најдобри, меѓутоа искрено речено не видов друга национална економија која што дала 12% од БДП како поддршка за економијата во изминативе година, а ние сме дали 12%. Ако зборуваме за бројки, ако зборуваме за политика, вистина, да, сакам да разговараме со бројки, факти и аргументи. И кога сме околу милиарди, искрено да видам, полека малци и јас викам, ама тоа го мислам на вас како влада, односно ме како представник на владата. Господе Додевска, 2020 година само странски задолжувања сме имале 1 милиарда и 60 милиони евра. Само странски задолжувања. 2020 година домашни задолжувања, баш кај од 2 милиарда и 60 милиона, сме имале 591 милион евра. Дефицит во 2020 година имаме 875 милиона евра. Околу милиарди евра биде. Да продолжиме. Сега 2021 влегуваме. Имаме планиран дефицит, што нема биде толку, од 568 милиони евра. Имаме планирани задолжувања на странски пазари, 870 милиона евра. Само во месец октомври, последниот квартал, ќе ви ги оставам да ги имате, во декември 2020 година, буџетскиот дефицит изнесува 13 милиарди и 809 милиона денари. Само за декември 2020 година. За октомври изнесува 1 милиарда и 47 милиона и за ноември изнесува 5 милиарди и 230 милиона. Изненаден сте дека се овие бројки? За мене воопшто не се спорни, ја сакам да зборуваме за квалитетот. Спорни се бројките, вие упорно не. За вака принџо. Не се очекувани. Следиме, ве молам, не се малку јас ке влезам како провокација со вас. Слободно. Па во најмирнодропски услови, кога биле овие економии, генерирале раст и позитива, ние сме имале длабоки буџетски дефицити. Сакам да ве прашам, дали ова се случува изолирано само на нас, или се случува на целата глобална економија, па развиените не може да го сврзат крајот со крајот. Не барам алиби за политиките, ја велам. Бројки ве се очекувани, очекувано е дека ние ќе го билдаме долгот дефицитот. Моето прашање е за каде ќе одат тие пари, квалитетот на тоа што го задолжуваме, каде го вложуваме за утре, по година, две, ние да сме способни да го вратиме долгот и дополнително да алиментираме економски раст и развој. Како бројки, може би се очекуване, ова се историски вонредни околности, предпоставувам и се надевам дека повеќе некои идни генерации, во идните поколенија нема да ги доживеат овие моменти на економски колапс. Господа Додевска, ми дозволите. Еве како провокација. Не е така. Ева така, како одговор на вашата провокација. Кога се правеше ремонтот на буџетот, пиар владата наша, правеше буџет, вика вака, приходите за последниот квартал од 2020 година, ги задржуваме како што сме планирале во декември 2019, како да нема ковид, а расходите се ги изголемија. Значи, влада која што е одговорна во декември не би прави 25% изголемени расходи на 5% намалени приходи. И овие милиарди, кај отидоа?
Кажува дека милиарда 150 милиона дали најодговорно ви тврдам и тоа ми го кажа вице-премиерот 350 милиони евра се реално потрошени за ковид мерките за поддршка на стопанството и работниците. Овдека земаме милиарда и 700 милиона кредити. Јас ве прашувам каде се парите? И јас ги прашувам од владата прилагување каде се парите? Ние имаме Фата Моргана во општеството. Еве земете го петиот пакет народот го чека за сега од февруар, од март уствари го чека. Како да им кажеме дека нема да биде ниво цел март? Дека не е ништо стигнато во собрание. И потоа ќе дое некаде околу 15 март во собрание и на 18 ќе направат пресконференција, опозицијата кочи. Така се случува цело време и ова нема да биде прв пат и нема да биде само за овој закон. На Деспотовски кратко ако сакате и би сакала Марија. Не можам да разберам, не вака економски гледано, јас навистина не можам да разберам прво милиарди ве што ги мешаме денари и евра, ајде тоа ова се евра, ја што зборувам за ужувањето. Ворете, меѓутоа, не ве. А ова беа денари дефицитите. Okay, затоа викам ги мешаме. 320 милиона евра, не е важно. Не можам да разберам, сакаме да реализираме пакет милиарда и 300, велите го реализираме, а од друга страна викате не може да се задолжувам. Не. Ја викам вака, се задолживме, овие се земени пари. Веќе платиме камата на сите пари, треба да ги враќаме со грејс периоди се по 3 години најчесто. Добро. Така? Добро. А од друга страна, нема за тоа задолжување на домашен странски пазар, од друга, значи вие пари сме ги зеле како пари, така? И се пласирали. А од друга страна, не сме постигнале милиарда 150 милиони. Сме заштитиле 250.000 работни места. Сме постигнале 350 милиони. Кае, естото тоа ве прашувам. Не сум сигурен за таа бројка 350 милиони, вие кажате. Мислам дека се договорив на милиарда и 300. Вице-премиер за координација на економските ресори, во него ја комуницирам бројката. Дури, ние како опозиција во собранието, кога јас го критикував буџетот и барав подобрување, јас барав повеќе пари за тирзовите, му ги намалија од сега само парите. Бидејќи ми сметав дека имаше во странските инвестиции намалија 3%. Мене немаше. Намалија. Тоа се едно согласно со само за да не излезе пошто кога имаше, на пример, кога вие се трудите да барате информации. И, на пример, имаше некој параметри од јавен карактер кои што гледате нема информации. Сега кога калкулирате и викате тај сигурно ги платиле овие пари, сигурно ги дале овие пари. И јас дојдов до лично јас, значи, дојдов до рекле 460 милиона евра дека потрошиле, бело 1.150. Бидејќи имаше многу иксови. Излегува Фатмир Битовиќ вика ние 3.5%, 350 милиона сме дали веќе во кеш. Тоа веќе се вие јасно. Добро, сега вие се повикувате Фатмир, често гостува, не знам на која изјава кога ја дал бидејќи. Не, тоа се официјални бројки. Мислам дека е добро, Анета, мислам дека апсолутно беше добро на место интервенцијата, се согласувам и за тоа треба да дискутираме апсолутно, а тоа е она домаќински, секој што не гледа, секој си постапува да аспект на домаќинскиот есен. И ние пошто сме повикани од држава да бидеме домаќини за државата, треба исто така домаќински. Не е спорно, и да бидат тие број. Е, не е важно. Се согласувам со интервенцијата на кој начин и зашто се потрошени. Тоа е број 1 и број 2, дали имаме ЕСАП направено, дали тие ќе се вратат нас. Е сега да, у фаза на пандемија, ќе ви кажем одма, самиот факт дека сме успеале да зачуваме со првите два сета на мерки. Првиот беше устварјање, првите два нека бидат, не е важно. 230.000 работни места. У екот кога беше, кога беше све затворено. Од се брзо го заборавивме тоа. Да, сеќавам се што за. Не. 230.000 работни места имаше податок, се збориме за бројки. Да, тоа е точно. За 228 мене, 230. Овде 228 не е важно. Значи, самиот факт дека сме успеале да заштитиме 228.000 семејства во оваа држава, да не отидат под праг на сиромаштија, за мене сосема доволен ефект во вакви вонредни услови. У друга ситуација може да и да, државата треба да се задолжи да подметне грак. Да, затоа е држава. За се останато понатаму, ако зборуваме за развој, се согласувам. Ова што го кажав и сега. Еве, имам инвестиција, почнавме ги објавуваме впрочем. Даваме 5 милиони евра државна поддршка, да. Во кој период тоа ќе се врати назад за држава? Што значи тоа да спект на плати? За тоа таков тип на теми наметнуваме, таков тип на дискусија наметнуваме. Јас сакам да ексклузивно да видам ефектот од тоа. Имаме конструктивен предлог ако може вашите мисли сакам да го споделам кој што ќе го барам во собранието. Да, може ли со тоа да поентираме да завршиме бидејќи Марија, да, со тоа ќе завршиме на крајот за собрание и вакцинацијата. Ве молам режијата ако доколку имаме Марија Синадиновска Арсовска на линија. Да, ве гледам. Добро вечер. Добро вечер. Ви благодарам за трпението и морам и со вас брзо да завршам и затоа ќе одам на кратка поента, но ви имавме и во текот на централниот дневник во 17 часот дававте изјави денеска. Синадиновска, до кога планирате со протестиве, со блокадиве, поприлично се создава нервоза и во сообраќаен метеж, но главно е дали ќе успеете да избоксувате и издействувате нешто тоа што го барате, имате ли повратно од информации и до кога сте на протести?
Му така, блокадата почна од петокот, најавени се секој работен ден, освен утре, бидејќи ќе се судрима со протестот висок ризик, па се додека не прими владата, не ги слуша мерките и барањата на групата, тоа е иницијативата на угостители кои што работат организирани настани, заедно со сите останати комплементарни дејности од, да не кажам, може би најпогодените токму во ковид кризата. Пакетот мерки, односно петиот пакет мерки кој што беше даден од владата, чинеше, видовте, 7 милиони евра помош за стопанството и за зачувување на работните места, кои што имаат повеќе од 50% пат од прикажаниот остварен промет во 2019 година, бидејќи 2020 не е репер нели за било каква финансиски извештај. Меѓутоа, ситуацијата токму во овој сектор во кој што ние сме излезени на двор, како иницијативен одбор, односно угостителски објекти, заедно со сите останати комплементарни дејности во оваа индустрија на организирани настани, е дека ние немаме ограничување на дејноста, односно ние сме забранети. Значи, ние воопшто немавме парцијално ограничување кога беше оној локдаун до 28 мај. Од 28 мај па се до ден денеска, скоро една година немаме добиено протокол за да можеме да отпочнеме со работа. Практично, да, Синадиновска, едно од клучните ваши барања е да ви се даде протокол за работа, за да се види дали и како тоа би можело воопшто да се деблокира целата таа дејност. Така, значи првенствено кое што го бараме во моментов и заради кое што сме излезени надвор на улица е протоколот кој што важи за сите останати угостителски објекти кои што работат во моментот, истиот протокол да се преслика и да важи за угостителските објекти кои што се категоризирани како објекти за организирани настани. Така. Единствена пречка членот 14 кој што е даден во службениот весник од 23.6.2020 година, каде што се забранува организирање на секаков вид настани, значи семејни прослави. Нормално покрај тоа што го бараме, бараме и апелираме односно временска динамика за протокол кој што ќе ни биде повеќе од потребен во моментов, бидејќи треба да дадеме некаква насока во нашата работа за сезонскиот карактер на садбините прослави кои што се случуваат, односно едните младници треба да знаат како би им изгледало една организирана свадба, настан, веселба со поголем број на луѓе во услови на пандемија. Так. Значи, пред се бараме отпочнување со работа со истиот протокол кој што во моментов важи. Така, Синадиновска, да. Ќе ве прекинам, бидејќи пак реков, ги следиме вашите активности како медиум, како телевизија до некоја, се надавам, позитивна разрешница. Вака говориме, ние теоретизираме, но сепак се работи за судбини на мали, на големи бизнеси, на голем број на вработени внатре. Работата е чувствителна, се надавам дека ќе се дојде до некоја заедничко решение. Ви благодарам уште еднаш што бевте дел од отвореното студио и ви благодарам за трпението. Господа, со вас, вака, оваа дебата ми навестува дека може би навистина ќе имавме малку една посериозна тематска дебата во овој дел економскиот, но за крај ве молам по една минута, еве одговор, јас како Тала Џафери по една минута. Колку вакцинацијата, имунизацијата во земјава ќе го смени текот, колосекот на економијата, во смисла дали тоа ќе ни помогне во даден момент, бидејќи гледаме дека малку бавно кај нас одвиваат тие работи. Дали може би тој вакцинален пасош ќе стане и некој бизнес пасош, за да може да имаме проток на стоки, на услуги, на бизнеси, на идеи? Еве, ај со вас ќе почнеме. Okay. Добро, јас прво, во мојата една минута, прво сакам да најавам една манка и вас во студиото. Она која што јас ќе го помислам како Армане, видете, државата цело време вели дека помага. Кога вие помагате, обично, ако вие мене ми помогнете, тоа се подразбира дека не барат ништо за возврат, бидејќи им помагате. Но најголемиот дел од средствата, оние 14.500 кои што ги добиваат нето, односно 22.778 кои што ги добиваат бруто фирмите, треба да знаат дека сега ако се позитивни на завршна сметка, тие пари мора да ги вратат на државата назад и тоа ќе предизвика огромни проблеми, а голем дел од нив не ни знаат дека треба да ги вратат парите назад, бидејќи државата помага. И секој подпомагање разбира дека му помагаш. Ние ќе бараме тоа, јас ќе повесам тоа до манда, тие пари се опростат, бидејќи државата живеела, живее и ќе живее од страна на приватниот сектор и мора да биде тука 100% кога му е потребна во вакви тешки услови. Направите фискална импликација, да, за ваа мерка, колку фирми, колку сето тоа ќе кошта,
Ева, ако е се е тоа во рамките на, на парите кои што се делат пакетите, ќе кошта многу помалку од 100 милиони евра, например. Да. Второ, во врска со вакцинацијата, рече господинот Деспотовски, не мешаме политика, ама вие како политичари, кога сте неспособни да набавите вакцина, да заштитите здравето на населението, бидејќи вакцината, немањето на вакцина ги убива граѓаните, ги убива економијата и не осиромашува. И вакцината е многу важна алатка во денешната економија, да ние да почнеме да се... Значена ќе биде за бизнисот, ве мола, мораме да завршуваме. Ќе биде од суштинско значење. Суштинско значење за природа. Како што е сега во Израел, веќе имаме економија целосно отворена, бидејќи се вакцинира по втор пат 40% од населението. Господарски. Мора само да ги управуваме очекувањата, да не се разочараме, бидејќи пред минатата година, негде пред 5-6 месеци, сите очекувавме дека многу брзо ќе заврши се тоа, па кога се пролонгираше, бевме разочарани. Тоа влија реално врз психологијата на луѓето, така да вакцината ќе помогне, вакцината мислам дека нема биде чудо. Така да гледам и во држави каде што имаме, кажеме, веќе процес на вакцинација, дека сепак тој процес иде бавно, така да мораме да најдеме едноставно начин, значи не ковид кризата не биде изговор, значи тоа е реалност, во рамки на таа реалност треба да најдеме начин како не да функционираме, него како да се развиваме. Да. Пренџов Деспотовски, ви благодарам што бевте дел од отвореното студио. Благодарам и на сите соговорници кои се вклучија во текот на емисијата. Почитувани гледачи, тука се одјавувам понеделнички. Ви благодарам за вниманието и за добар пат.